vozila. Po 20 години Штипската противпожарна единица добива нова опрема. Станува збор за 37 броја огноотпорна опрема наменета за шумски пожари. Наместо веќето трејната добиена преку донации, сега пожарникарите ќе користат нова опрема која ќе им помогне да се справат со предстојните високи температури. По подолго време ова е прва униформа противпожарната единица професионална која добива за шумски пожар. До сега противпожарната единица користеше дотраена опрема која беше донирана од страна на доброволни друштва од други држави. Се надевам дека со ваква униформа професионална ќе одолееме на сите предизвици. Според градоначалникот Јорданов, ова опрема ќе биде од голема корист на противпожарната единица, со што значително ќе ја подобри состојбата и ќе ги улесни предизвиците со кои се соочуваат пожарникарите. Очекуваме во наредните денови исто така да пристигне и противпожарното возило, но исто така и дополнителна опрема која што е исто така за шумски пожари од Американската амбасада, така да со ова целокупно ќе го закружиме проектот со кој што ја модернизираме противпожарната единица и ја модернизираме опремата со која што ќе оперираат во престојниот период на, еве да кажам, ризични денови, ризични месеци од шумски пожари, нашите пожарникари кои што се вработени во противпожарната единица. Ова е прва опрема од ваков тип и се надевам дека нема да биде последна, затоа што најавуваме и дополнителни возила, теренски возила, кои што ќе го обноват возниот парк во противпожарната единица и кои што ќе бидат од корист на целиот регион и на граѓаните на општина Штип. Опремата е во вредност од 2 милиона и 400 илјади динари и станува збор за проект преку ИПА програмата за меѓугранична соработка. Јорданов најави дека во следниот период ќе пристигне и опрема од Американската амбасада, како и ново противпожарно возило.